почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. На неколку денови пред вториот круг од локалните избори, одовде од Битола, испраќаме силна порака на обединување. Обединување со граѓаните, со сите демократски и прогресивни групи, поединци, за да продолжи развојот на државата и на општините. Ова се важни избори, затоа што нивниот исход ќе одреди и днината. Ќе одреди дали општините, дали Битола и државата ќе продолжат напред кон развојот или ќе се вратат назад во режим изолација. Владата досега покажа дека може да води напред и само напред, но исто така само ако општините туркаат напред. Покажавме дека е можен економски раст, ако и општините инвестираат во реални, вистински капитални проекти, не во барок, во палми и во споменици. Централната власт може да се грижи за секој од граѓаните, ако тоа го прават и општините, а не да крадат пари од општинскиот буџет за училишен превоз, како што тоа беше случај овде во Битола во минатото. Почитувани, СДСМ докажала и докажува дека знае да работи единствено за граѓаните. Знаеме дека без граѓаните ниту една партија не е ништо и затоа ќе продолжиме да работиме заедно со граѓаните исклучително во нивен интерес. Затоа е потребно да се обединиме и на 31 октомври, да гласаме за да продолжи растот на платите, на пензиите, на стипендиите, на социјалната помош, за парите да се враќаат и да продолжат да се враќаат назад кај граѓаните, кај компаниите, за поддршката, за развојот, за инвестиции во мостови, во железници, во булевари, во водоводи, а не во палми, во криминални тендери и во споменици. Да гласаме за да живееме во слобода и демократија, за да ги задржиме вредностите за кои што се изборевме, со власт која што слуша, која што се коригира, а не со власт која што е режим и пред која народот молчи. Да се обединиме да гласаме за да продолжи развојот на општина Битола. А тоа е можно само со број 12 и со Христо Кондовски. Благодарам.